Она што го направивме, формиравме во рамките на владата една работна група која што работеше на изработка на правилник за специјални таблици, таблици во боја. Тој правилник го изработивме, го дававме на контрола во Секретаријат за законодавство, го потпиша министерот за внатрешни работи и го изгласавме на владина седница. Тој е практично во сила. Она што требаше да се направи, Министерството за внатрешни работи требаше да објави тендер за набавка на соодветните бои, бидејќи ги немаат на располагање. Тендерот моментално е активен, кај да биде треба да заврши. Ве убедувам дека во текот на летниот период сите службени возила ќе бидат обележани со соодветни таблици. Јас знам и ја разбирам јавноста, скептик е према ова прашање, бидејќи 30 години уназад слушаме дека некако ќе се обележат, ќе се стопира таа злоупотреба, но ево ве убедувам, да ме држете за збор, јавно го кажувам тоа, тендерот завршува до пред почеток на локални избори. Сите. Е, токму тоа сакав да прашам, бидејќи дали ќе бидат таблиците ставени пред локалните избори. Пред локалните.